Денеска во бекстејдж на Алфа ќе гледате македонските фотографи без влакна на јазик, која македонска јавна личност не знае за часовник, па доцни и по неколку часа. Има некои компликации, така мали скандалчиња во Росиси се случуваат. Францускиот шарм на Пежо и македонската традиција на Евроимпекс представени на сајм во Белград. Во МНТ во сабота сомнителното лице ќе се појави по 150-ти пат. Не постои убав репер од бројот на изведбите на една представа за успешност, на една представа, така да секогаш какви јубилеи 150-ти изведби се драгоцени, многу им се радвам. Бојана на мајка си и подари книга, инспирација една, но конечен таргет сите дами. И бекстејче со таква една, 16:20 со Мија Костова на Алфа.